Колосален дефект, пукање на главната водоводна цевка која ги поврзува филтер станицата и препумпната станица. Утринава и преку денот без вода остави голем дел од Штип. Денес во раните утрински часови или поточно во 5 часот наутро дојде до дефект или пукање на солунитната цевка која е стара повеќе од 60 години. Јавното претпријатие Истар излезе на лице место на терен во најкус временски период и изврши санација, односно поправка на прекинот на водоснабдувањето во општина Штип. Екипи на Исар интервенираа во 5 часот, само половина час по дефектот и на него се работеше долго. Се работеше повеќе од 5 часа, значи дојде до прво откоп на самата цевка, санација на истата, односно премостување повеќе од 6 метра со нов материјал. Овој дефект повторно потсетува на руинираниот водоводен систем на Штип, кој интензивно ќе треба да се менува. И овој дефект, како и претходните, и оние што ќе следуваат од денес па понатаму, е само поголем индикатор и насока дека и ние како јавно претпријатие и општина Штип, она што го зацртавме во нашите програми за 2024 и 2025 е дека треба да се пристапи кон замена на застарената водоводна мрежа.